Колку се убави градовите во кои изобилува зеленило. Градовите во кои во лето улиците не зрачат со топлина. Туку ви овозможува да се движите во сенка. Урбаното зазеленување е убаво за око, а исто така е неопходно, бидејќи дрвјата го намалуваат загадувањето на воздухот и ја регулираат и температурата и создаваат средина во која можеме да се дружиме и релаксираме. Големите бетонски површини го зголемуваат ефектот на топлински острови, но дрвјата можат да го намалат. Тие абсорбираат топлината, го прочистуваат воздухот од штетни загадувачи и создаваат природна средина. Со повеќе зеленило во нашите градови температурите ќе бидат пониски, а воздухот почист. Едно возрасно дрво може да абсорбира и до 150 кг јаглерод диоксид годишно, што значи дека секое дрво придонесува кон по-безбедна клима. Дрвјата, освен што прават сенка, испречуваат ерозија, ја збогатуваат почвата и ја зголемуваат влажноста во воздухот, што пак е клучно во летните жештини. Но не е доволно само да засадиме дрво. Важно е да го одбереме вистинското дрво на вистинското место. Некои видови подобро ги поднесуваат урбаните услови. Имаат широка крошна и не ја оштетуваат инфраструктурата. Костенот е одличен пример за такво дрво. Освен што дава сенка и го прочистува воздухот, неговите плодови се хранливи, а коренот придонесува за зацврстување на земјата. Тој е исклучително издржив на климатските промени и може да живее со векови, притоа складирајќи големи количества на јаглерод. Неговите цветови се богат извор на нектар за пчелите, што го прави важен и за биодиверзитетот на градските средини. Ако сите засадиме само по едно дрво, ќе имаме значајно влијание врз климата во нашиот град. Може, например, да започнете од сопствениот двор, малото, или пак со поддршка на локалните иницијативи за пошумување. Но не треба да застанеме тука. Време е да побараме од локалните власти повеќе паркови, повеќе дрвореди покрај улиците и повеќе зелени површини во нашите населби. Урбаното зеленило не треба да биде привилегија, туку неопходност за секој град. Дрвата ја подобруваат благосостојбата, го намалуваат загадувањето на воздухот и ја прават околината попријатна за живење. Истражувањата покажуваат дека урбаните зелени површини го намалуваат стресот и ја подобруваат менталната состојба на луѓето. Замислете секоја улица да има повеќе сенка, секое мало да има по еден парк, каде што децата може да играат без да бидат изложени на силно сонце, а и возрастните покрај нив да уживаат во некоја клупа под сенка. Тоа е возможно бидејќи има многу такви примери по светот. Дрвјата се нашите природни климатизери. Засади едно денеска и не заборавај. Секое дрво е чекор поблиску кон подобра и попријатна животна средина за сите нас. Време е да се активираме и да го направиме нашиот град позелен. Ова што пред малку го видовте, почитувани, е всушност темата на која што ќе зборуваме денес. Кампањата на невладината организација Екосвест за здрава и чиста животна средина, но и за намалување на бетонската џунгла, зголемување на зеленилото во урбаните средини. И токму по тој повод овде во нашето студио со нас е Војо Иванов, екоактивист во случајов и промотор на овој... Време! Како политичка кампања ми звучи ова, ама не. Ова видео да искрено не сум го видел. Ова е чисто кампања наменета за сите нас, кон сите нас, кон поубав живот, се разбира во иднина. Зборуваме за климатските промени, ајде да кажеме Екосвест со што во моментов се занимава кога е ова во прашање. Токму така, Жане, идејата на овие видеа, гледате дека донекаде јас пробувам да одглумам некаква пародија со политичките кампањи или можеби изгледа помалку или повеќе така како скеч, за да биде кечи, што би рекле младите, за да биде интересно, заради тоа што веруваме дека на младите светот останува и дека тие се оние кои што веројатно ќе треба да ја сменат и да ја наследат оваа природа или оваа планета. И тие секако ќе треба најмногу да ја чуваат, затоа што нашиот продукт еве го овој, тој го живееме. И веројатно ваквите видеа... И не е баш за фалење? Па не е баш за фалење, мораме да се соочиме и мораме да сме повеќе самокритични. Збориме генерално.
од било која доба, од било која возраст, да речеме, и ваквите видеа кои што претежно беа наменети за социјалните мрежи, за повеќе оној нов виртуелен свет, кој што за такви неколку секунди или додуша малце се размуабетив јас во видеово, идејата е да пренесеме некаква порака со некаква динамика и енергичност. Видовте и повеќе пластично објаснување, ако можеме така да кажеме, или што всушност сметаме дека е она кое што ќе треба да се префрли како еколошка порака од другата страна. Инаку факт е дека тоа и професорите од факултетот за шумарство сум имала прилика да ми гостуваат некои од нив да кажат, факт е дека секогаш кога се сади зеленило во градот, треба да се внимава што се сади. Така е. Ова со костенот што го имавте вие во овој клип, всушност покажува дека такви дрва треба да се садат на овие простори, автохтони дрва, дрва кои што може да живеат со векови и кои што ќе донесат благодет не само за идните генерации, туку за генерации и генерации после тоа. Мислам дека не би требало да ги категоризираме како едни или други, како помалку потребни или повеќе потребни или слично. Секако е дека постојат посоодветни, но ниедно дрво не може да ни направи штета колку што ние досега направивме. Секое едно парче зелена материја на живиот свет секако ни помага бидејќи тоа не храни, нели, ни дава основно движење за животот, нели, како што и нашата кампања, така што не може да сгрешат луѓето. Наше е да ги потсетиме дека кога веќе тоа би го направиле, затоа и нели велиме во паркови, пред зграда, во дворот да го бараме тоа од властите, да инсистираме. Знаете, во ова лудо време во кое што живееме, гледаме како никнуваат бетонски облакодери веќе, згради на секој чекор и само замислете колку во ваквите високи температури жешки лета тој бетон се загрева и колку тој зрачи понатаму во атмосферата. Мислам дека Македонија воопшто не посветува внимание на таквиот урбанизам каде нели поготово парковите се проектираат или можеби се планираат. Дури и ако видите на некоја си мапа зелена површина, за нив зелена во скица е ако со маркер зелен го фарбале, кој во реалноста веројатно ќе се претвори во некаков тревник, кој што многу брзо потоа ќе се претвори во некаков паркинг и веќе понатаму не знаеме што ќе се случи. Или уште посигурно дека ќе се претвори во нека повеќе катница. Да. Оти да се претвора во паркинг, ќе имавме барем паркинг простор, нашата цел е колку повеќе народот, нели, ние, обичните луѓе, сме свесни за таа потреба и колку повеќе инсистираме и гласно го коментираме или го бараме ова, колку повеќе акцент ставаме на ваквиот урбан биодиверзитет кој што е важен да го вметнеме повторно во градовите, велам повторно заради тоа што знаете како, јас пораснав во Тафталиџеве конкретно, во Карпош, дедо ми живееше во Козле, често одев и во другите нели населби, имаше буквално секоја куќа си имаше по мала градина, имаше напред мало тревниче во кое што обавезно имаше цвеќиња. Немаше тревник како да мислите дека во Македонија голф треба да играме. Значи, сега стана некако модерно дали ги гледаме западните или поготово американските филмови и слично, каде имате рамен тревник, па не знам деца трчкаат. Верувајте дека тоа ништо добро не ни носи заради тоа што вие постојано се мачите, гледате како да го искосите тоа да изгледа во секое време идеално, или комшиите или гостите да ги импресионирате, ама забораваме дека тие 5 см слои изолација на земјата не се доволни за тука да живее жив свет, нели? Тоа што ние го збориме и во дел од видеата е дека нас ни фали здрава почва во Македонија. Ако речеме дека не секоја почва е здрава, тоа значи дека внатре не може да живее жив свет. Луѓето ме препознаваат како нели со животни, асоциација можеби повеќе тука, но во последниве години сваќам дека луѓето не го доживуваат тоа како еден екосистем, него како тревник, нели не навлагуваат подлабоко во земјата, подлабоко во таа тема или површина. Пак ќе речам, колку повеќе оставаме парче
народот вели змијарник. Нели? Јас велам дека За нешто што е несредено, да се нели? разбира. Ама јас велам дека постои и некаков уљуден змијарник или некоја ќоша кое што ќе го оставите како парче природа каде пчелите, каде бубамарите, па дури и осите ќе си го најдат своето парче храна за да преживеат, а тие пак ќе бидат неопходни за да ја опрашат нашата храна. Затоа и дел од видеата ги посветуваме токму на таа една пермакултура која подразбира малку по-старински метод на одгледување. Вие денес ако Тоа е тргнете... се помодерно во последно време. Да, ама тоа е проблем. Пермамоделите. Да, пермамоделите се супер модерни, да, ама и не сум сигурен колку во Македонија ги практикуваат луѓето. Па јас познавам луѓе кои што. Ма тоа е одлично, ама не е тоа масовно. Да, Ме разбирате, тоа не е значи вие јас ако одгледувате во градина, сигурно знаете дека патлиџан никогаш, мене барем никогаш не ми излегол од кило. А сега да отидете на пазарите ќе видите Сите се од кило. Сите се по кило. Кило и ќе ти ви каже цена за глава да се фатите и си велите добро по овој патлиџан како стоел на таа пуста билка која издржала еден плод од 1 килограм. Значи може да замислите колку е тоа. А не бил еден веројатно. Колку така е. Колку хемија, колку додатоци во исхраната им стават на тие пусти растенија и веројатно кога ќе искалкулирате си велите па дали тоа навистина тоа што е здраво и тоа што ни треба. Се чудиме на милион болести, алергии, исипи и слично. Луѓе постојано се јавуваат со проблеми од типот како да ги избркам дома, имам змија или имам ежи или во групите земјоделие гледам желки се појавиле, па луѓе желките се фантастично нешто да. Наши животни се. Кога зборуваме за Детектува климатски... на Атиџе, тоа е само сакав да завршам, така, нели? добро. Таа велеше 50-50. Оставете и на природа. Значи, ако станавме многу алчни, нели, мас продукција, да имаме премногу. Пред некој ден собрав од мојата градина малини и татко ми вели: "Бе, овие твоиве ситни, нешто не си им ставал вода или нешто." Велам: "Да, тие се такви заради тоа што не се прскани, затоа што имаат чисто арско ѓубре и компост кој што е произведен." Јас искрено кога ќе ги видам на пазарите дел од овошките се чудам како може праската да биде толку мазна и толку совршена, бидејќи не може а да не некој инсект не ја допрел ба да ја оштетил некако. Кога веќе ги спомнавме животните, а зборуваме за климатските промени. Како тие делуваат на животните? Ни се случува ли промена во функционирањето на животните кај нас? Како не. Имаше пред неколку години еден интересен пример со една антилопа во Азија. Вели изумрела од ефектот на глобално затоплување и дека нели тие 1-2 степени влијаеле на една цела популација да, не знам сега, можеби ќе утнам, нека не ме држат гледачите за зло, во огромен процент. Зошто? Заради тоа што во тој дел од нели светот се јавува некоја мов, некој алги, некоја мов и ситна трева која што претходно и не била толку честа во толку масовна површина и тие биле привлечени од незе која пак била токсична и отровна за нив. И сега тоа е природен процес, нели? Расте мов, они го јадат и секако умираат од тоа бидејќи е токсично, но еве како 1 или 2 степени плюс можеби не директно, туку индиректно влијаат на една цела популација. Па веројатно и директно, затоа што таа мов не би пораснала тука ако не би било толку топло. Така е. Видите сега во последниве неколку недели се случува нели наезда на змии, забележана змија. Знаете како во центарот на Виена, во дворот на Сиси, каде 200 години функционира тој нејзин парк, вели доколку видите змија, само не паничете, одминете, а тие тука живеат пред вас. Така е. Веројатно исто да ни се случува и со лисиците. Истото беше и со лисиците, нели? Скопските населби, вие заборавате дека се викаат Лисиче, Ново Лисиче, Козле, Нерези, Волково. Тоа се населби кои што ги добиле имињата заради живиот свет околу Скопје. Ама веројатно нели претеравме со бетонизација, со урбанизација, некако заборавивме дека тие тука се околу нас и би требало да ги имаме. Тоа не значи дека ние треба да сме единствените на планетава кои што ќе треба нели варварски да ги убиваат, мечките да ги враќаат во шумата. Како сакате или како очекувате дека мечките нема да се симнат кога ние ја пустош направивме на планините? Така. Вие знаете една скијачка трака за да се направи колку само шума се сеча. Колку енергија вас ви треба за едно ноќно скијање да осветлите?
Што мислите дека тие буфови чекаат вие да скијате, да завршите па да си одат, нели? И после тие да си легнат да спијат. Да, на децата стално бидејќи работам нели со едукација со деца, велам замисли да си змија или еве вака викам, замисли дека во твојата соба ти дошол некој од Сабајле, ти уште поспан и ти извадил телефон и ти вика дај да се сликаме, селфи да правиме. Или ќе си речеш кој си ти, зошто си тука? Викам, сега замисли дека не можеш да мрдаш, рацете ти се врзани, устата ти е затворена. Змијата е токму тоа. Таа нема нозе, нема раце за да мафти и да се брани. И викам, што ќе правиш? Веројатно ќе пробуваш некако да се одбраниш, или логично е. Така да, веројатно, знаете како на микрониво доколку ги подсетиме со ваквите видеа гледачите или луѓето дека треба да ги почитуваме секој едно полжавче, буба мара, парче природа, дека ако патеката кај што ќе поминеш за до куќата, не треба да ти е 3 метра бетон. Доволно е за да поминеш, нели? Еве двајца да се развинат. Зошто да правиме толку многу бетон? Оставете го тоа парче природа, нека биде за нив. Искосете околу куќата, можеби за да ги подсетите дел од животните или живиот свет дека можеби тоа е вашиот дом. Нели? Змија, еш и слично, тој нема да сака на толку искосено треба да доаѓа. Оставете го остатокот. Можеби дел од билките кои што сметате дека боцкаат или слично ќе ви ги повредат децата и слично, оставете ги останатите. Полинатори или оние цветните растенија се особено многу важни за опрашувачите кои што пак нели ни овозможуваат храната. Накусо за крај еден совет, освен ова што досега го кажавме, еден совет до сите нас за тоа како треба да се однесуваме и што треба да правиме за барем малку да го намалиме. Да ги намалиме овие климатски промени. Оти таа максима, таа девиза беше мисли глобално, ама делувај локално. Знаете како, многу е полесно за нас, некако македонците, така се докажа дека ќе ги жалиме китовите на Гренланд, коалите во Австралија, нели во Африка децата и слично, ама некако не нема на терен, не нема во реалноста. Конзумеризмот е тоа што модерниот човек веројатно и како го истоштува, ама некако како да сме магипсани од ова што ни се случува, маркетингот, мас медија, продажба и го конзумираме ама многу алчно за разлика од претходно. Секој еден ден да отидете по гардероба, замислете само колку гардероба се фрла, како да ја реупотребите истата, движењето до првиот шопинг мол, начинот на кој што стигате до него, клима уредот дома, дали е на 19 или е на 24, не велиме да не палите, превозните средства, отпадот, каде оди отпадот, дали го селектирате, нема изговор дека некој ќе ви рече кантите се тамо, кантите се вамо, многу едноставно. Значи само треба да речете, ајде на лист хартија, колку од моите навики можам да ги променам за да ми биде подобро утре за моите деца. Особено децата или фамилиите со деца, потрудете се само заради нив, за да им наметнете едни нови навики, што реално и искрено ние ги немавме. Затоа и дојдовме до тука. За да не биде така и со генерациите кои што доаѓаат по нас, сега и веднаш треба да почне да делуваме. Секогаш некој непознат непријател ќе ни биде крив, еве не прскаат, еве ги линиите, оние не опрашуваат, они имаат копче. Само копчето кај нас заборавивме да го мрднеме. Војоп, ти благодарам што беше денес гостин и се надевам дека со овој разговор ги поттикнавме граѓаните малку повеќе да размислуваат за тоа што сами можат да направат за ублажување на овие чудеси што ни се случуваат со климата. Направивме еден мал квиз, ако некој сака да го види и да добие некакви награди, Екосвест, можете и на сајтот, но и на социјалните мрежи. Мислам дека ќе биде и занимливо и едукативно секако, а и има некои награди кои што можеби ќе успеат да се ги освојат. Да се гледаме за добро. Се надевам и ќе се гледаме почесто во тоа, ветувам. Одиме понатаму на крај на разговорот да видиме уште еден од клиповите што ги изработи Екосвест, а носи едноставен наслов: Градини и паркови. Замислете ако секој од нас посади само по неколку растенија. Дворовите, терасите, дури и малите празни парцели низ градот може да станат мали зелени оази. Секој парче земја може да се претвори во градина, што ќе ни донесе свежа храна и здрава животна средина.
Во време кога храната станува се поскапа, а климатските промени го отежнуваат производството, секој чекор кон самоодржливост е важен. Домашните градини обезбедуваат свежа храна, го намалуваат загадувањето на воздухот и помагаат за разладување во топлите денови. Не ви треба голем простор за да почнете. Неколку саксии на балкон, мал дел од двор или заедничка градина во малото се доволни. Со малку труд ќе добиете зеленчук што сами сте го одгледале, ако и знаете дека ќе биде чист и здрав. Освен што ни дава храна, зеленилото помага да се намалат високите температури, а ја збогатува почвата и привлекува пчели, пеперутки и птици. Тоа значи повеќе живот за нашите населби и почист воздух за сите нас. Секој семе што ќе го посадиме е чекор кон поздрава иднина. Почнете со нешто едноставно. Домати, босилек или зелена салата. Ќе бидете изненадени колку малку и треба на природата за да ни возврати во изобилство. Повеќе градини значат повеќе свежа храна, почист воздух и позелени градови. Малите промени што ги правиме денес ќе имаат големо влијание утре. Ова е одлично хоби. Си садите своја храна, се забавувате, го одморате мозокот, а при тоа и се грижите за животната средина. Засади го своето парче зеленило. За себе, за природата, за иднината.